Отворен саемот на книга во Кочани. 1340 наслови или вкупно 4010 книги нудат издавачките куќи, кои годинава се 15 на број. На оваа традиционална манифестација што се организира по 11-ти пат во Кочани, претставени се најновите и најпродаваните книжевни изданија за деца и возрасни, енциклопедии, стручна литература од повеќе области. Оваа година присутни се веќе познати на нашите читатели, на љубителите на пишаниот збор, меѓу Матица македонска култура, издавачката куќа 3, Наша култура, Просветно дело, Феникс, Ѓурѓа и уште неколку. Вкупно 15 издавачки куќи имаме. Сите тие нудат голем број на наслови и голем број на примероци на книги. Имаме белетристика за возрасни, од поновата и поранешна белетристика, белетристика за деца, имаме книги од звездите на светската книжевност, детска литература, разновидна, боенки, списанија, боенки, сликовнички од најновите изданија. Саемот на книгата за отворен го прогласи претседателот на Советот на општина Кочани Јордан Димитров, а истиот ќе биде отворен до 12 ноември и љубителите на книгата ќе можат да го посетат во периодот од 10 до 18 часот. Во исто време, трибина на тема „Креирајте позитивен живот за само 7 дена“ одржа писателот Ниче Димовски, кој зборуваше за така наречениот нано-Ниче метод на законот за вистината, односно за техниката за креирање на позитивна енергија и квалитетен живот за само 7 дена. За да може секој да открие дека сѐ е премногу едноставно, сѐ зависи од нас самите. Сите ограничувања што ги правиме, ние сами ги правиме. Значи, сѐ е во нашиот систем на размислување. Во зависност од тоа што размислуваме, тоа сме ние. Првото дело е сублимат на повеќе науки, кој докажува како функционира сето тоа на многу едноставен начин и ги објаснува сите формули и афирмации за да добиете сѐ што ќе посакате во животот. Значи, сѐ зависи од нас самите, од никој друг. Димовски пред присутните ги претстави и останатите негови книги: „Вистината за вечноста“, „Александар Македонски“, „Бог е жив“, „Тајните на писателите“ и „Најголемата вистинска тајна на светот“.